Грижа за граѓаните, реформи за подобар животен стандард и одговорност на институциите. Најави веднаш по изборот новиот премиер Зоран Заев. Доцна синоќа пред седиштето на СДСМ беше еуфорично дочекан од членовите на партијата. Новиот премиер рече дека очекува соработка со опозицијата, особено за клучните теми со кои во следниот период ќе се соочи државата. Симнавме режим со пенкало и со глас. И бидете горди на тоа! Целта се вика живот во Македонија за сите! За сите! Доние на повисоките функции. Доние веднаш после нив. И доние до најниските функции. Да ми водите грижа за граѓаните, оти ќе има оставки и разрешување. Да бидете сервис на граѓаните. И животот ќе го оставам, за да ја видам среќата кај мојот народ и кај сите наши граѓани. Оти чуму беше борбата, ако благодетта не ја почувствуваат сите, ама сите подеднакво. И апелирам да пружиме рака секому. Доста ни беа делби и поделби. Да запре омразата и делбите во нашата земја. Новата влада се избра вчера пред полно со 62 гласа за, од вкупно 111 претеници кои гласа. 111 за, гласа 62. Воздржани 5, против гласа 44. Констатирам дека собранието избра влада на Република Македонија. Заев е осмиот председател на влада од независноста на Македонија. Неговиот кабинет, во кој што ќе има 25 министри и вице-премиери, е 16-тиот владин состав.